како институт нема ништо да не сопре во однос на планирање и реализирање на активности кои што ќе овозможат подобрување на положбата на ромската заедница. Факт е дека не е реална бројката официјализирана пред некој ден што се однесува за ромската заедница и ние како институт деновиве, како на социјалните медиуми, како на настапи на локални телевизии, тоа со факти и аргументи го докажуваме. Тоа што е, треба да продолжиме понатаму, да се фокусираме на тоа што веќе го имаме и на некој начин да со сите активности што ќе ги превземеме, како на локално ниво, како на национално ниво, да обезбедиме таа бројка што е сега, да речеме, утврдена. Најважно е да има, нели, подобар живот во однос на сите приоритетни области во делот на домување, образование, здравство и вработување. Остануваме да бидеме фокусирани на тоа, на сите активности што ги спроведуваме, остануваме фокусирани на приоритетот ромската заедница да остане еднаква, односно да биде еднаква со сите заедници и да се намали дискриминацијата и да се намали јазот помеѓу ромската и неромската заедница.